Со девет лекови проширена позитивната листа, истакна денес министерот за здравство Арбен Таравари, кој посочи дека со посебна чест ја истакнува оваа информација откако од 2009 година ја немаат проширено листата на позитивни лекови. Единствено листата е проширена со еден лек во 2014 година. Дециден дека новите лекови се нови девет генерации кои што се скоро неизбежни за повеќето болести. Ми е посебно чест да ви кажам дека после 2009 година, само 2014 имало само еден лек, сега се проширува позитивната листа со девет нови лекови, девет нови генерици кои што се скоро неизбежни за повеќето болести во Република Македонија, така да ќе имаме нови антихипертензиви, нови антикоагуланси, нови антидепресиви. Јас денеска, штом се вратам од тука, треба да ја потпишам, бидејќи во Управниот одбор на Фондот за здравство вчера е поминато по наш предлог од Министерство за здравство и оваа е вест која што вреди да се прошири, да се каже, а ние ќе продолжиме вака. После 6 месеци планираме да ја прошириме плюс листата со уште неколку лекови. Министерот Таравари истакна дека ваквата вест е многу вредна за сите граѓани. Во следниот период по 6 месеци се планира за проширување на листата со уште неколку лекови.